Маријана Иванова е ново уметничко име од Виница, кое за краток временски период се најде на многу меѓународни изложби и како учесник, но и како првонаграден уметник за дизајн и плакати. Деновиве дел од нејзиното творештво е изложено во кафе бар Љубов во Скопје како дел од проектот Креат, кофинансиран од програмата Креативна Европа на Европската комисија. Во понеделникот, во рамките на проектот Креарт, мрежа на градови за уметничка креативност, во Скопје беше отворена изложбата Калеидоскоп. Изложба во која беа вклучени 15-тина мои плакати и на мојата колешка, графичкиот дизајнер Симона Трипкова. Во рамките на изложбата, освен плакати, беа представени и принтови на мајци, торби и дуксери, за кои што публиката покажа доста голем интерес. И го избравме за локација кафе барот Љубов во Скопје, бидејќи беше целта да се доближи изложбата на пошироката публика, не само на луѓето кои наменски би отишле да ја погледнат во галерија. Бев вклучена во изложбата на покана на куратор архитект Јасминка Намичева од Музеј на град Скопје. И проектот беше поддржан од град Скопје и од креативната програма на Европската унија. Маријана, која во моментот е постдипломец на Националната академија за уметност во Софија, учествувала на 45 групни изложби, а зад себе има и две самостојни изложби. Резултатите од креативната работа на Маријана го потврдуваат фактот дека таа е веќе изграден уметник, способен да се соочи со предизвиците на многу истенчениот вкус на конзументите во светски рамки од една страна, истовремено водејќи борба за квалитетно презентирање на професијата графички дизајнер, која за жал сѐ уште во Македонија го нема заслуженото место.